Револтот на семејствата чии блиски роднини живи изгореа во Тетовската модуларна болница. Од Тетово се премести во Скопје. На протестен марш од плоштадот Скендербег тие се упатија кон основното јавно обвинителство каде побараа правда, отворање на нов судски предмет за причините за пожарот во кој на обвинителна клупа ќе седнати владини представници. Животот на граѓаните во ова држава е залошник за пазарење и тендери без критериуми. За материјалните корист, но се докази дека корупцијата убива. 14 жртви, 0 дена затвор. Како семејство бараме раздржување на главниот обвинител Лубомир Јовевски, заедно со другите обвинители. Од протестот порачаа дека обвинителството е гнездо за организиран криминал, зло и олигархија, и додадоа оти обвинителите били инволвирани во прикривање на делото. Семејствата на загинатите во трагедијата се незадоволни од епилогот на судскиот процес во кој условна казна добија директорите Флорин Бесими и Артан Етеми за кривичното дело «Тешки дела против општата сигурност», а правното лице ЈЗО Клиничка болница беше прогласено за виновно за делото предизвикување општа опасност. Во меѓувреме, обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција се уште води предистражна постапка во врска со тендерот за набавка на модуларните болници. Инаку, трагедијата во модуларната ковид болница во Тетово, во која загинаа 14 луѓе, се случи пред две години на 8 септември, денот кога Македонија одбележуваше три децении независност.